Лето е, внимавайте се краде. Годишните одмори са идеално време за крадците. Празните станови и кути се честа мета на разбойниците. Статистиката на полицијата покажува дека во месеците јули и август расте бројот на кражби во домовите. Од СВР Велес велат дека засега нема зголемен број на пријави за кражби во домови. Сепак потврдуваат дека летните одмори са идеално време за крадците. За сега немаме зголемен број на кривишни дела, тешки кражби и кражби, тоа може да го видите и од неделните билтени кои што ви ги испраќам во текот на неделата. Разбойниците се веќе на терен. Викендов среде бел ден ограбен е стан на улицата Антон Шурков. Крадецот влегол во периодот од 10 до 14 часот. 31-годишниот собственик е оштетен за околу 150 000 денари. Останал без својата заштеда од околу 2000 евра и златниот накид. Крадецот немал многу работа. Со подесен клуч ја отворил влезната врата и веднаш се упатил во спалната соба каде ги пронашол парите и накидот. Никој од соседите не го забележал разбойникот. Случајот е пријавен во полиција и се трага по сторителот. Од Велешката полиција објаснуваат дека континуирано работат на превенција од ваков вид кражби. Ги советуваат граѓаните како да се заштитат од крадците. Одсекот за превенција при сектора за внатрешни работи Велес продолжува со своите активности, односно со кампањите и трибините кои што ги одржува на најразлични теми поврзани со најразлична проблематика. Секако дека продолжуваат препораките до кои граѓаните би било пожелно да се придржуваат со цел самите тие да придонесат, односно превентивно да делуваат со цел да не дојде до извршување на било каков вид кривично дело. Својата заштеда не ја чувајте дома. Затворете ги прозорците, подобрете ја безбедноста на влезната врата. Ова се дел од советите на полицијата за заштита од кражби. Нов топлотен бран повторно е зафати Македонија. Штетните сончеви зраци кои деновија ќе го достигнат максимумот не се пожелни за здравјето на граѓаните. Директната изложеност на нив може да предизвика топлотен удар. Министерството за здравство со препораки како да се препознае човек кој доживеал таков удар и како превентивно да се действува за да не дојде до несакани последици. Исцрпеност, замор, главоболка, несвестица, бледило, повраќање се само дел од симптомите на топлотниот удар. Лекарите порачуваат лицата со вакви симптоми да не се носат дома се додека не се стабилизира нивната состојба, веднаш да се префрлат на студено место во хоризонтална положба со подигнати нози и колкови, да се отстрани гардеробата, постојано да се ставаат ладни облози на вратот, пазовите и слабините. Ако лицето е во бесознание, не треба да лежи на грб, туку на страна. За да не дојде до вакви ситуации, лекарите сепак ги препорачуваат стандардните препораки да се избегнува престојно отворено во периодот од 10 до 17 часот, да се носи лесна и светла облека, очила за сонце и капа, течностите секогаш да бидат при рака и да се избегнува конзумирање на тешка и мрсна храна. На високиот УВ индекс треба да внимаваат и оние граѓани кои се разладуваат во некои од излетничките и туристички места. Топлиот бран ќе се задржи до крајот на неделата, кога се очекува мало намалување на температурите. Поевтинуваат нафтените деривати. Од ноќеска на полнок тие ќе се продаваат по пониски цени за 2,5 денари. Според ценовникот на регулаторната комисија, Евросуперот од 95 октани ќе се продава за 75,5 денари. Цената на Евросуперот 98 се намалува за 3 денари и ќе изнесува 77 денари за литар. За 3 денари се намалуваат и цените на евродизелот и на екстра лесното масло за домакинство, а за скоро 3 денари ќе биде пониска и цената на мазутот. Намалувањето на цените на нафтените деривати, регулаторите го објаснуваат со падот на просечната цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатите 2 недели. Хакирана е веб страницата на Општина Велес. Викендов таа неколку часови не функционираше, потоа истата проработи, но и денеска е недостапна. Посетителите наместо да ги прочитаат содржините на страната, единствено што можеа да видат е дека таа е нападната од албански хакери. Според познавачите тоа се случило затоа што најверојатно таа користи апликација со отворен код и лесно може да се најде ранливост во некој од кодовите и да се хакира страната. Содржините кои во изминатиот период се поставени, што мистата се поврати, ќе бидат достапни за посетителите, велат за канал 21 извори од локалната самоуправа. Инаку ова е трето хакирање на veles.gov.mk.
Прв па страната беше хакирана на 25 април, потоа на 15 юни и третиот се случи пред два дена. Жителите на 9 села во Велешко ќе го решат проблемот со водоснабдувањето или со канализацијата. На последната седница Советот на Општина Велес изгласа 6 инфраструктурни проекти кои се однесуваат на 9 населени места. Во наредниот период треба да се реши водоснабдувањето во Џедимирци, Рлевци и во населбата Венуле. Ќе се направи проект за фекална канализација во Клуковец и Сливник, а треба да биде проложен и кракот на колекторот за канализација кон Сујаклари, Кумарино и Мамучево. Проценките се дека од овие проекти директна корист ќе имаат околу 2000 жители на овие места. Сепак одлуката на Советот не помина без реакција од опозицијата. Тие сметаа дека таа се носи предоцна, по изминати цели 3 години од мандатот на ова мнозинство. Советничкото мнозинство после 3 години смогна сили па се сети на потребите на населението од околината на Општина Велес. Дали 6 проекти за водоснабдување и изградба на канализациона мрежа во 21 век треба да чекаат реализација при крај на мандат и решавање на основни услови за живење, а при тоа предност да има изградбата на споменици. Државата секако прво треба да се грижи за здравјето и основните потреби на своето население, а потоа за украсување на площадите. Вкупната вредност на сите проекти е 732 000 евра, поединечно над 200 000 евра чини изградбата на канализацијата во Сливник и продолжувањето на колекторот кон селата околу езерото Младост. Останува да се види уште временската рамка, за колку време истите ќе се изведат.